Благодарам на сите за присуството. Имавме одлична средба, многу конструктивна, со еврокомесарката за проширување Марта Кос. Оваа средба е доказ за континуираната и искрена поддршка која што Европската Унија ја дава на земјава на патот до конечната цел, членство во Унијата. Дозволете да кажам дека СДСМ останува целосно посветен на евроинтегративниот процес. Сметаме дека тоа е единствениот начин на кој што земјата ќе ги зајакне капацитетите, институциите, граѓаните ќе има подобра економска положба, ќе има вистинска реформа на правниот систем и младите тука ќе може да бараат иднината, поради тоа што ќе имаат многу повеќе можности од тоа што имаат сега. Жалам што во изминатата година има стагнација на тој пат, некако отсуствува и стратегија и политички дијалог и, за жал, се отвораат затворени прашања. Во таа смисла побарав поддршка од еврокомесарката и од неа лично и од сите европски институции да се откочи нашиот евроинтегративен пат и сакам да порачам дека ова не е време ниту за калкулации, ниту за тесно и ситно партиски интереси. Ова е време во кое што секоја една партија треба да даде сѐ од себе, да продолжиме по патот на евроинтеграција, да се отворат поглавијата од преговорите, поради тоа што граѓаните тоа го очекуваат од нас, а и јас лично и СДСМ остануваме силни промотори на европската идеја кај нас.